Зима. Единственото годишно време кога нема пари за греење на градинките низ Македонија. Во некои вакви установи парното е исклучено, родителите логично револтирани. Затоа ние во една таква поларна градинка испративме дебело облечен репортер. Да погледнеме. Една од клучните претпоставки во едно нормално општествено функционирање е кога родителите одат на работа да си ги однесат децата во градинка. Е сега, дали родителите треба да ги носат децата во градинки во кои што нема греење, тоа е друго прашање. Ќе поразговарам со овој овде во оваа градинка. Како без греење? Васко, не се играјте со пингвинот. Е пак, како сега? Ја можам е па да лажам сега дека е као некоја финска програма, дека нешто као демек им јачаме имунитет, али е па не е така. Добро, зошто нема греење? Е па зошто те? Е па нема пари у буџет. Потрошени се парите, некој работел недомакински сработел, не сум ја, е па да се разбереме. Али е па само за гледачите да нема недоразбирање. Пари за прослава за Нова година има. Значи прослава со колегите тука, мислам традиционално тоа си е, е пак традиција си е, мора да има. Убаво да си пројдете. Кажете ми, не ви е жал за децава? Е па како бе, е па да не ми е жал. Жал ми е, е па децава што смрзнуваат, е па за родителиве нивни ми е, е па жал. Е па еве, на мајка ми колку е жал, е па ја што мора овдека да идам. Али највише ми е жал за е па воспитачка, е па од вторник е оваква. Не е страшно, сега вака барем и ќе поседам малце, ама и деца се, сонца се, ме трча малце, таман за кондиција, за циркулација. Многу сакам да работам со нив. Одлични се. Побаравме, е па, дополнителни пари од министерство што е за мазут и очекуваме секој момент да... Васко, што е оваа галама? Најдов фен! Е па супер бе, дај го вамо, е па две недели го бараме, ако не. Иако сум многу мал, носам џемпер, волнен шал, ракавички топли, ете, со бабичка ми ги сплете, скокам, пеам на цел глас, не се плашам од студ, мраз, не се плашам. Значи, кога електромоторот го загрева воздухот, излегува надвор од отворот и на тој начин ве топли. Така работи фенот, деца. Од северните делови на поларните градинки, каде што се надеваме дека на дечињата освен нозете нема да им замрзнат и душите. Вашата Елисалфета Крстич Поп Мајбах.